Малешнет вести. Здружението на пензионери од Берово е здружение кое е доста активно и зема учество во голем број на настани, кои што се во организација на други здруженија на пензионери од цела Македонија. Градоначалникот Драги Наџински присуствуваше на отварањето на регионалните спортски игри, на кој домаќин беше Здружението на пензионери на општина Берово. На 19-те пензионерски спортски, регионални спортски игри во Берово ќе кажете дека иако во поодминати години, сепак спортот е дисциплина, гранка која никогаш не треба да се запостави. На овој настан, покрај домаќините, учествуваа и пензионерите од Пехчево, Делчево, Виница и Кочани. Учесниците се натпреваруваа во повеќе спортски дисциплини, меѓу кои шах, домино, пикадо, трчање, влечење со јаже, фрлање џуле и други атлетски дисциплини.